Уба тема ова за навивачите, не можам да речам. Може има уште што се збор. Арно, ама дур ние правиме муавет за навивачите, се по ќе земат замав мафијашите. Там не овие што се прави мафијаши, тие си го имат земено замав одамна. Си го терат бизнисот тие, не му треба нив ништо. Туку овие што мислат дека се мафијаши во живот. Со нив што правиме, да ми објасни некој. Овие со плава крв што се синој на мама и на тато, ме сваќаш? Пошто ние другите не сме синој на мама и на тато, само тие што мислат дека можат што сакат да прават во животот и уопште да не одговарат. И ти кажам, не само што мислат, туку очигледно и прават. Иначе немаше сме на ова дереџи да го правиме муабето, ама ете сме го правиме. И уште полошо што не сме ни прв пат на ова тема. Е, колку пати се има случувало, ние овие што ги знаеме се многу. Па тек тие што не ги ни знаеме, што се покриени кај медиуми и сегде. Колку синој и керки имат изгубено луѓето и никому ништо било. Тоа е страшно, бе, брат. И веројатно ова ќе биде уште една епизода кај што нема да има простор за смеја, кај што ќе мора реалноста да збораме, ама и тоа мора да се збора, бе, брат. Така што дај да пуштиме шпицата и тоа е. Ај! Е, са, пред да влезам јас клизач и да земам луѓе надолу, прво морам да кажам дека, за разлика од медиуми и луѓе што клават работи за кликои, лајкои и така натаму, што зборат и што пишат само за да бидат попривлечни на луѓе. Јас овде си го кажувам моето мислење лично. Ако ти чини, супер. Ако не ти чини, кој те праша? Не е за џабе крстена емисија. И еден апел до тие што пишат за кликои, за лајкои, не пишете глупости, мора. Никој не пазите, поке сите гледате први да изваите веста таму, штрак, што ќе се деси после не е битно. Не може така, бе, другаре. Пошто револтот е голем и треба да е голем. И промени мора да има. Крајно време е да има некакви промени. И народот наш е напатен народ, море, темпирана бомба сме. Вистина имаме голем праг на толеранција, ама до кога ќе трпи? Неки многу за катастрофа. И мене ми иди, не оти не ми иди. Знаеш колку пати имам видено нешто вакво, имам посакано јас лично револуција да кренам. И не оти немам храброст, не вели два пати, брат. Значи, толку ми фали, ремче сум за такви работи. Само што ми дал Господ табиет да можам да се издишам, да седнам и да издишам, да ги смирам емоциите и после да думам што понатаму. Пошто секоја наша одлука не влијае само на нас, влијае и на сите околу нас. Сакале ние или неќеле, не сме сами во животот, бе, ба. И тоа што живееме во себичен смет, ајде смет, свет, мање-више исто е, затоа и го љуфна. Тоа што живееме во себичен свет не го менва фактот дека сите ние мора да си одговараме за нашите одлуки, дека сите наши одлуки влијаат на многу луѓе. Имено немилиот настан што се случи. Е, сега, да и фатиме работите со ред. Дека родителите не успеале да го воспитат батето, не успеале. Јас не викам дека е лесно да воспиташ дете. Здравје Боже, ќе видам како. Ама ако ништо друго, знаеш што е лесно? Преземање на одговорност. Значи, никој од нас не е совршен. Голем процент од овие што се силат по интернет и што осудуваат, ако не и половина од луѓето, сите имат по некоја дубара направено негде. Може не одзеле нечи живот. Ама дека се невини сите што се многу среќни да осудуваат други луѓе, сигурно не се. И на крајот на денот, ако не си способен да го воспиташ детето, ако ништо друго, треба му дозволиш да си сноси одговорност. Сам тоа треба од најмала возраст, пошто на ова дереџе сме сега во сите работи општо во државата, пошто се сите на мама и на тато деца. Пошто никој во живото нема сносено одговорност за тоа што требало да сноси. Ти кога ќе сносиш одговорност за твоите постапки и кога ќе одговараш за тоа што го правиш, ќе размислиш дали треба го правиш или не. Макар што и тоа не е правило, гледаме многу луѓе што сносат одговорност, па после па прават глупости, ама нема врска. И не ќам да го слушам муабето, не знаеш како е син, керка. Нема знаеш, не знаеш. Ако е твое дете, првично е твоја одговорност, без разлика колку години има. И ако утре, не дај Боже, јас не успеам да воспитам мое дете и се случи било каква, макар и мала ситница, јас ќе бидам тој прв што ќе земи одговорност. Тука можеш комотно ме држи за збор кој сака. Оти така треба да биде. Оти тие децата што ги правиме не барат да бидат тука тие, ние бараме тие да бидат тука. Не се по нивна желба дојдени, што значи, ако веќе сакаш да носиш деца на овај свет, има да сносиш и одговорност. И тоа во ниеден случај не значи дека си го некиш дете. Значи, апсолутно секој родител си го сака детето, тоа е факт. Ама баш дека го сакаш, треба го заприш во старт и да преземиш се што можеш да преземиш како човечко суштество, за да му го испраиш патот. А не тој направи белја, ти извај го од белја. Тој направи друга белја, ти извај го од белја. И после, море, го испуштивме од раце. Шо зборај? Па не го испушта. Ајде еднаш да речиш, зел од дома колата без возачка, излегол негде, го фатиле, го застана. Не бе, бате, досие. Море со браќајки, море со дроги, фаќан, море со не знам шо. И сум излезел јас без возачка, возам негде со кола. Па не дај Боже да гребнам негде нешто. Е, фати го на време, испрај му го патот. И се нормално едноставно не успева стално. Некои луѓе едноставно имат предиспозиции, па дури и талент да прат глупости. И за тоа треба талент. Мене да ме тепаш, сега влезам в продавница, ми речиш: „Земи една мастика, пикни в џеб“, немам, брат, ќе ме фатат, на фацата ми се чита. Едноставно не сум тој човек, тоа е. И не другари те терале, неш, кој сака нека те тера, едноставно не си таков човек и точка, готово. И тоа не е оти сум растел во некоја розева многу уба средина. Ела види ја средината кај имаме растено. Ела види ги жити мене и улици, и мала, дур да стигнеш до школото пешки, и школото, види го, па ќе правиме муавет. Ако негде можеш да ги изучиш сите глупости, сите такви занаети, тука си. Арно ама оди направи глупост да те видам. Оди направи глупост и врати се дома. Мислиш, мило му беше на татко ми, без разлика дали јас сум направил нешто или други деца направиле, мене ме пушташе в ќош. Не му беше мило. Ама тоцкав си сносам одговорности за моите и за на брат ми постапките и за туѓите постапки. Пошто како постар брат, не може брат ти да направи глупости, само тој да е ќоте. Ја и шити, оти си му дозволи. И да, ќотекот Рајо е дојден. Глас да не слушне. Јас не зборам за ќотек крв да плукаш забите, да си ги плукаш онде по улица. Ќотек воспитен. Како казна за нешто што си направил. Како средство за воспитување. Е неприхосновен начин за да сватиш колку ја имаш љуфнато работата. Оти има луѓе што зборој не разбират. Пошто иако сакате да вервате дека вашите деца не се баш на ниво да разберат, разбират се, знаат многу убо колку сте вие меки во душа. Знаат дека ќе му даваш тајм-аут и ќе те казнам ово, оно и на крај пак ќе му даеш лижалче. Јарно, ама затоа не постои суштество на светот воопшто што нема да разбере на воспитна потиква. И можете да пробвате да ме обоите како некој насилник колку сакате. Фактот стои дека јас во животот со прст немам човек гибнато, а уште поголем факт е дека од што не сте тепани, затоа сме на ова дереџе. Оти сте со нежно воспитвање одгледани. Затоа сме тука, оти никој не сноси одговорност, бе, брат. А другиот факт е дека гледате многу филмови и после тоа влегвате во тие филмовите, пошто реалноста не ви чини. А тоа е најлошата комбинација. Значи, ем невоспитан, ем не ќе се соочи со реалноста или проблемите што ги има во моментот, ем филмчина во глата милијарда. И таквите луѓе обично си се наоѓат како магнет се спојва. И ќе гледат претежно некои балкански мафијашки филмови или странски, ама за странските јазик треба. Ране, нешто јужни ветар, ти реков ми рече, и ќе си најдат истомисленици, што е најлошо од се во ситуацијава, што тие истомислениците нивни уште ги величат ваквите сурати, бе. А во меѓувреме, невини луѓе страдат и нивните фамилии се осакатени за цел живот. Јас не знам ни дали можам да замислам нешто вакво се случи, бе, човек. Искрено не му посакувам на никој. Пошто не дај Бог, значи не дај Бог, не постои ни родител, ни титула, ни институција, ни жива сила на светот што ќе ја спречи правдата. И ова не го зборам нити за лајкои, нити за кликои, нити за внимание, за ништо, брат. Нити па сакам да ја подгревам ситуацијата, веќе доволно е загреана. Ама во секој случај, крајно време е да профункционира се што треба профункционира во држава. Одговорност мора да има, точка. И не само за него, туку мора да има одговорност за сите. Не дали бил нечиј син, не дали бил некој на функција, некој сака нека биди мора. Ако може да се затварат луѓе што продават чај и да плаќат казни луѓе што продават кебапи, на пример. И ако може како вие што сакате да речите обичниот граѓанин да биди казнет за се и сешто, треба и сите вие исто да одговарате на ист начин секогаш. Оти верувале или не, сите сме ние обични граѓани во оваа држава. Знам дека сакат некои луѓе на пиедестал да живеат, ама на крајот на денот и вие сте граѓани исто колку ние што сме. И таа правдата треба важи правда за сите исто, а не за некој мајка, за некој маке. И ако сте доволно паметни, а верувам дека сте, ќе почнете да оправате работата на то поле, оти ко што гледате на народот, до овде му е дојден. И пред да завршам епизодата, едно сочувство до родителите и до нив и до сите што имат изгубено некој на било каков ваков начин. Алал да ви е за силата што ја имате да се носите со нешто вакво и се надевам дека конечно еднаш правдата ќе биди послужена. А до сите останати се извинувам што еве и јас морав на темата зборам. Посилно беше од мене. Поќутив неколку дена, ама едноставно денес тоа е, му дојде ред. Оти ако има нешто што ме нервира во животот, тоа е неправда. И мислам дека доста е од нервози за денес. Останете на нашата програма и се гледаме наредна епизода. Се надевам со нешто повесело. Поздрав и убав ден.